Значи, ако дојдете во Берово, неминовно е да ги посетите природните убавини, да го посетите Беровско езеро, да се прошетате, да искористите дел од патеките, дел да вкусите од традицијата на пачилата, а во самиот град може во музејот на градот да се запознаете и со етнологијата, со она што е традиција, карактеристика, да прошетате низ историјата на градот и да побарате неминовно да си понесете сувенир, дел од изработката на нашите мајстори. Дали ќе биде од дрво или ќе биде ракотворба, ткаенина, на вас оставаме, меѓутоа неминовно понесете со себе дел од Берово. Една филозофска изрека вели: „Ако сакаш да го казниш некој народ, тогаш исечи му ја шумата.“ И ако навистина тоа го сториш со малешевијата, тогаш овој регион ќе биде осиромашен, целосно уништен, ќе биде без идентитет. Шумите, планините, реките, долините се најголемото богатство. Боровата, дабовата и буковата шума се аорта што го вброиле Берово во град со најголема концентрација на кислород во воздухот во овој регион. Кога сега поминуваме крај надалеку прочуените беровски сливарници, да кажеме дека црната малешевска слива е она што е оризот за Кочани, јаболката за Ресен, гравот за Тетово. Сите ја одгледуваат и сите ги чувствуваат нејзините благодети. Едни ја сушат, други ја прават мармелад, трети компот, а најмногу од неа печат јака малешевска ракија. Беровчани се горди на тој производ. Ја нудат на секој добронамерник и ја консумираат во сите кафеани, во сите можни комбинации. Во тоа ретко и непроценливо богатство спаѓаат и шумските плодови, разните печурки, вргани, буковки, шампињони, лисичарки. Широките ледини по кои можеш да прошеташ и да се израдуваш, што така од ненадеж ќе најдеш високо квалитетни и еколошко чисти плодови. Пасиштата, ливадите, пољаните и утрините се дом за стоката на овој сточарски крај. Дом за многуте кози, за многуте крави. Дом за стадото што го предводи угичот, задоволен што семејството ужива во сочната трева, во многуте високи пасишта, во студената вода. Нормално е во вакви услови кон препознатливите вредносни типови да се вреди и малешевското сирење, чиј препознатлив мирис оддалеку се чувствува, а за неговиот вкус надалеку се слуша. Во тој природен украс на малешевијата, да ги спомнеме и многуте улишта, многуте пчелни семејства што како мали населби изникнале на планинските присои. Да го спомнеме висококвалитетниот мед, за кого малешевци велат: „Болниот закрепнува, а здравиот останува секогаш здрав.“ Сите овие ретки и квалитетни производи ќе ги најдете на Беровскиот пазар, каде доаѓаат селаните да го продадат она што го дала мајката земја и што го полеала бистрата малешевска вода.